Повеќе од 1000 артефакти кои се дел од богатото културно-историско наследство на Струмица, денес беа изложени во Националната установа Завод за заштита на спомениците на културата и Музеј Струмица. Обновената поставка на Завод и Музеј Струмица, која преку мултимедијалниот пристап ја раскажува приказната за градот, е непроценливо културно и историско богатство на струмичкиот крај. Директорката на Националната установа Завод и Музеј Струмица, Василка Георгиева, рече дека музеите се важни средства за размена на културите и збогатување на културните наследства. Во текот на изминатите години во секоја од дејностите, археологија, историја, етнологија, историја на уметноста, континуирано се работеше, истражуваше, се откриваше и прибираше нов материјал, кој што за да стане музејски предмет ги поминуваше потребните фази на обработка. Така во еден миг доаѓаме до сознание како нашето депо е побогато со музејски материјал од самата изложбена поставка и крие ексклузивни наоди. Нив јавноста заслужува да ги види. На свеченото отворање на обновената поставка присуствуваше и министерот за култура Роберт Алагјозовски. Тој рече дека оваа поставка е со многу оригинални приказни од сите историски периоди на струмичкиот крај. Според него, културното наследство во Македонија има потреба од промени. Постоечките музеи беа оставени да работат во несоодветни услови, а културното наследство беше злоупотребувано во политички и лукративни цели. Затоа, стратегија на владата и на Министерството за култура е да ги ангажира сите креативни потенцијали кои што ќе извршат коренити промени. Културното наследство во Македонија има потреба од промена на базичните ставови и пристапи, воведување на соодветно образование, измена на законските регулативи, подобрување на практичните процеси и методи на работа и јакнење на политичката волја за темелни промени во системот на конзервација. Елеонора Петрова, директор на Управата за заштита на културното наследство, рече дека ваквото отворање на обновената поставка се случува еднаш во 30 години. Навистина е тоа настан без преседан, кој што ќе го запаметат сите вработени, заради фактот што целокупната енергија, целокупното знаење, целокупните можности да се презентира нешто значајно пред пошироката јавност, го нудите преку таа поставка која што тука е дадена. Меѓутоа, она што е уште поважно е тоа што на тој начин се сплотувате не само вработените во една институција, меѓутоа се прави една интеракција со граѓаните, бидејќи се пружа нешто трајно, нешто важно и нешто значајно, не само за Струмица, туку и за поширокиот регион. Меѓународниот ден на музеите се слави секоја година на 18 мај.